Имаме прашање од Fueling the Dream, поздрав до Ања. Кои возачи од Формула 2 или 3 мислиме дека се иднината на моторспортот? Е, јас би започнал искрено, стварно ги следам, ми се многу интересни. Да. Од Формула 2 мислам дека Крофорд, полека созре како возач, Алекс Дан, многу добар. Фантастичен. И искрено сакам Леонардо Форнароли да влези во Формула 1. Од Формула 3 Камара, Солов би го ставил, дали Мари Боја или не знам. Формула 3 искрено не знам толку, не ја гледам многу. Буквално за Камара, ма еве, можам да речам дека и шампион и стварно многу добри резултати. Од Формула 2 реално Крофорд и Дан според мене се онака топ 2 онака во Формула 2 во моментов што се, дека може да ода во Формула 1 во скоро. Форнароли некако дечкото, да, Формула 3 освои лани без победа. Формула 2 ја забележа првата победа неговата кариера оваа сезона на спринт трка. Едноставно да, тој може би има некоја брзина, ама некако мислам дека за Формула 1 ко фали, има некое такво предчувство, јас не знам оти. Крофорд и Дан, за него се мислам дека Верстапен. Од Формула 3 јас не пратам толку, само еве Камара може да го издвоам, пошто еве малце што го ѕирнав. Формула 2 еве Дан и Крофорд, па тие можам да кажам само друга. Не дека ги пратам многу, ама гледам да погледнувам нормално. И да го заборавиме Арвин. Реално Линдблад е страшилиште. А мислам дека пак ја би му дал уште една сезона.